Првиот заштитен палеонтолошки локалитет во државата, локалитетот Стамер, е комплетно уреден. Просторот, кој што од неодамна го има статусот на природна реткост, во себе крие разнообразие на фосилни остатоци кои имаат помеѓу 8 и 4 милиони години старост. Најкарактеристичен вид кој што е пронајден на овој локалитет е токму овој вид, Сиватериум гаревски. Тоа што го прави најкарактеристичен е дека е прв вид во Европа, меѓутоа не е прв во Азија и Африка. И овој вид претставуваше една алка која што недостига во тоа да ние, ете, знаеме дека копнета во минатото биле споени. По пронаоѓањето на оваа фосилна жирафа, тоа веќе се потврди дека континентите во минатото биле споени и тоа ја зголемува уникатноста на овој локалитет. Уредувањето на палеонтолошкиот локалитет Стамер е дел од проект за уредување на природни реткости во општина Делчево, кој се реализира во рамки на програмата за зачувување на природата, проект на Швајцарската агенција за развој и соработка. Оценивме дека му треба еден видиковец, патокази и главното е информативни табли од кои се потрудивме да најдеме, нели, добри фотографии на тие тогашни фосилни животни, односно фотографии од наодите кои што се од овој локалитет. Локалитетот Стамер е еден од адутите на Делчево, но и на државата за туристичка промоција. Овој процес на прогласување на природни реткости, прво нивно откривање, а потоа прогласување, нели, и промоција, може само да биде во интерес на локалната заедница и во интерес на државата. И треба да се зачува, и треба да се доуреди просторот, и треба да стане дел од туристичката и културна и образовна мапа на државата. Инаку, теренските потраги кај локалитетот Стамер се започнати во 2007 година од страна на Природно-научниот музеј на Македонија со откривање остатоци од масовна гробница на праисториски животни.